Остварувањето на правото на семена старосна инвалидска пензија е лично право, согласно Законот за пензиско инвалидско осигурување на Република Северна Македонија. Аналогно на тоа, исплатата оди на лична трансакциска сметка, без оглед лицето дали е сместено во старски дом или во некоја друга институција. Потоа, дали лицето ќе склучи, доколку е сместено во старски дом, ќе склучи договор со самата институција за прераспределба на неговите средства, тоа е индивидуална одлука на корисникот на тие услуги, членовите на семејството. Во случај на смрт на лице кое што е сместено во, пред се, дом за стари лица или која и да било друга институција, правото на семена пензија го наследуваат сите оние кои што го исполнуваат условот, односно децата и вдовицата или некои од другите членови на семејството.